Предлогот со имињата на новите министри, со што премиерот Зоран Заев ќе реализира најавената владина реконструкција, до собранието ќе биде испратен најрано во петок, пошто се очекува на почетокот на следната недела пратениците да гласаат за избор на новиот владин состав. Деталите меѓу владините коалициони партнери Заев и Ахмети се веќе договорени, поради што не се очекува нова средба. Според информација од владината коалиција од редовите на ДУИ ќе биде предложено едно ново име, додека актилните министри ќе бидат ротирани. Во редовите на СДСМ се уште влада е неизвестност. Вчера во Охрид Заев ниту на министрите, ниту пред останатите со партијци не открил кој ќе го напушти владиниот кабинет или пак ќе биде распореден во нов ресор. Деталите според партиски извори ќе бидат разговарани и утврдени во текот на следните денови низ внатре партиски консултации. Но неофицијални информации говорат дека смени се веќе известни во економските ресори, животна средина. Заев најави смена на една третина од министрите, но засега имињата и ресорите во кои ќе има промени официјално не ги открива. Јас верувам дека до крајот на неделата ќе можам да ги соопштам имињата, новите и на тие што се променуваат, за да може веќе почетокот на идната недела собранието за нив да дискутира и да носи одлука. Паралелно со објавувањето на одлуката за новите министри, а со тоа и заменици, ќе следуваат и одлуките за разрешување, односно ќе им се заблагодариме на некои повеќе од 20 директори на јавни институции, државни јавни институции, централни, високи, за и ќе именуваме нови. Но најавените смени во директорските фотели се очекува да стартуваат веќе од утре. Заев не посочи имиња, но известно е дека нов директор ќе добие Скопски водовод, откако актелниот Душко Висковски вчера е избран за организацијски секретар на СДСМ. Во меѓувреме, социјалдемократите најавуваат работно лето. Генералниот секретар Љупчо Николовски најавува нов партиски систем на следење на сработењето од страна на сите функционери од редовите на СДСМ. Ќе следиме реализацијата на програмите на градоначалниците, но она што сме го ветиле пред граѓаните. Ќе следиме секоја една мерка, секоја една политика, секој еден проект за текот на неговата реализација преку една веб апликација на Социјалдемократскиот сојуз, но тоа ќе го работиме и со партиско-владината координација, односно реализацијата на програмата планот за живот. Строго ќе се следи исполнувањето на зададените активности и секој ќе биде повикан на одговорност доколку не ги реализира задолженијата, вели Николовски. Внатре партиските смени во СДСМ се очекува да финишираат за десетина дена со избор на нови шестмина подпредседатели.